Туристичкиот потенцијал на нуркањето е огромен, но многу малку искористен. И додека во големите туристички центри за оние туристи кои сакаат активен одмор, нуркањето зазема една од првите места во понудата на хотелите, туристичките агенции и водичи, кај нас сликата е сосема поинаква. И Охрид, со тек на времето, ќе се валоризира ова нуркање и ова ние, овие напори што ги правиме сиве овие години, нуркањето да си го заземи правото место и туристите да можат да го видат она што све го нуди Охридското езеро, пошто е баш уникатно и единствено. Ова што го имаме ние го нема никаде во светот. Значи, овие врсти на риби, сунгери, значи, полжави, тоа е све уникатно, не може нигде на друго место во светот да се види. И стварно мора да се посвети промоција голема на езерото и она што е во езерото. Македонија е атрактивна дестинација за нуркачите од светот, а пештерата Врело, која е една од најдлабоките во Европа, според Јакимовска од нуркачкиот клуб Врело, ја посетуваат нуркачки од Русија, Полска, Чешка, Шпанија и Мексико. Че Македонија го има Охрид, ова е бисерот на Македонија. Ја има и пештерава наша, меѓутоа Охрид си има свои убавини, дури за почетници во нуркањето, значи можат да ги видат убавините и на езерото под вода, што поинаку се доживува. Подводните фотографии и видео од охридските нуркачки клубови се шират на социјалните мрежи, а се неизоставен дел и од туристичките брошури. Но потребно е нуркањето да се вклучи во туристичката понуда. Инаку најинтересни локации за нуркање на Охридското езеро се на потегот од Љубаништа до Градиште, посочуваат нуркачите. Нина Ритоновска, Сител телевизија.